Почитувани граѓани, читајќи го предлог буџетот за 2013 година, не може а да не се констатира фактот дека владата на ВМРО-ДПМН, вториот град по големина во државата Битола, ја третира како слепо црево. И овој пат ниту има пари за проекти во Битола, ниту за соседните општини Могила и Новаци. Во оваа прилик би сакал да нагласам дека јас, како пратеник од Нова социјалдемократска партија, се приклучив на 30-тината амандмани за Битола, предложени од страна на пратениците на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и во целост ги поддржувам. Истовремено, поднесов и неколку мои амандмани за Битола, како и 15-тина амандмани за општините Могила и Новаци. Очекувам, како битолчани и пратениците од ВМРО-ДПМН да ги поддржат амандманите за Битола, Могила и Новаци, поднесени од пратениците на СДСМ и на СДП, а не како што кажа под паролот Шакрепски вчера на пресот, да седат во Скопје во денови кога собранието не работи, наводно борејќи се за проекти за Битола. Како поважни од моите амандмани би ги набрал реконструкција на регионалниот пат Новаци до Врушево, реконструкција на стариот пат Битола Прилеп од Могила до Башерејца и Лознари, како и од потекот до Иванјевци и Трновци, изградба на канализација во Добрушево, изградба на спортска сала во Иванјевци, пробивање на канали за наводнување од Стрежево до селата Горно и Долно Агларци, Долговевци, Дедеволци, како и канал за наводнување до селото Гермијан, реконструкција на повеќе училишта, како оние што се во Светотодори и Башерејца. Очигледно дека градоначалниците на соседните општини го следат однесувањето на Владимир Талевски, кој за 8 години нити ја започна пругата со Кременица, ниту ја топлифицира Битола. Некој од нив, како например Славко Веревски, кој е 4 мандати градоначалник, 16 години, за Могила, вети, а не изведе ниту еден од горе наведените проекти за кои амандмански се бараат пари во буџетот. Но, март веќе се наближува, а и самите Талевски и Веревски се свесни дека полека треба да се ги пакуваат куферите за на нивно место да дојдат луѓе кои што навистина знаат и можат да направат нешто за Битола и Могила. Во оваа прилика би сакал јавно да ги поканам жителите на сите села од општина Могила на официјалната промоција на кандидатот за градоначалник од редовите на Нова социјалдемократска партија, а поддржан од Сојузот за Еднината, доктор Томе Стојановски во недела на 2.12. во 12 часот во Могила. Ви благодарам.